Се подготвува ново законско решение по препораките на експертскиот тим на Прибе за следење на комуникациите. Освен тоа, се подготвуваат измени и во други закони преку кои ќе се реформира безбедносниот систем на земјава. Ова го најави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој денеска се сретна со председателот на Собранието и представници на парламентарните политички партии. Тој најави дека ќе биде променет секој подзаконски акт кој ќе создаде нејаснотии во врска со безбедноста на државата. Тука на крајот се изразува волјата на граѓаните на Република Македонија и преку една отворена дебата да дојдеме до најсоодветното решение и реформа која што ќе биде на крајот ефикасна реформа, која што ќе создаде заштита на системот на следењето на комуникациите и заштита на човековите слободи и права. За измени во законот за следење на комуникациите потребно двотретинско мнозинство. По средбата со министерот Спасовски, опозицијата изрази подготвеност да биде дел од реформите, но само доколку власта има намера реално да ги вклучи пратениците на ВМРО-ДПМН во реформскиот процес. Пратениците од ВМРО-ДПМН имаат намера да бидат дел од процесот, но доколку односот на владата кон опозицијата е само заради слика пред меѓународната заедница, ќе треба многу енергија за да се дојде до заедничко решение. Изјави Димовски. Според министерот Спасовски, најважно до спроведувањето на овие реформи е да се има контрола врз системот на следење на комуникациите. Поради ова, опремата за прислушување, како што најави тој, ќе биде преместена од МВР во посебен оперативен центар. Спасовски тврди дека во моментов во Македонија нема нелегално прислушување, освен следење на комуникации по издадени мерки од Врховниот суд и обвинителството. Инаку германскиот експерт Рајнхард Прибе, кој дојде во земјава 2 години по неговиот извештај за состојбите, ги потенцираше реформите во УБК и следењето на комуникациите како најприоритетни.